На барање на Министерството за внатрешни работи, рочиштето од продолжението на судскиот процес за случајот Диво насилје, кое беше закажано за денеска, кога се навршуваат точно 2 години од настаните во Кумановската населба, е одложено, јави Мета. Од МВР за сега нема информации од кои причини побарале одложување на денешното рочиште. Одлуката за изборот на Талат Џафери за претседател на Собранието денеска е објавена во Службен весник. Со тоа почнуваат да течат 10 дена рок во кој претседателот на државата треба да го додели мандатот за формирање влада на лидерот на СДСМ Зоран Заев, кој му достави потписи од 67 пратеници како доказ за формирано парламентарно мнозинство. Високата претставничка на Европската унија за надворешна политика и безбедност Федерика Могерини денеска преку видеопорака го честиташе Денот на Европа, оценувајќи дека иднината на Унијата е избор на секој граѓанин и дека е од големо значење за целиот свет, но дека ситуацијата во Унијата е далеку од совршена и дека е неопходна промена.